Реформите во државниот пензиски фонд треба да бидат приоритет на идната влада, порачуваат економистите. Како сет мерки кои мора итно да се преземат за одржливост на државниот фонд, се посочуваат зголемување на стапката на придонеси, усогласување на растот на пензиите со трошоците на живот, но и преиспитување на ефектите и потребата од приватните пензиски друштва. Ако е потребно зголемување на и на старосната граница и на стапката на придонесот, усогласување на пензиите единствено со порастот на трошоците на живот, не со порастот на платите, длабоко преиспитување на опортуноста од постоење на приватните пензиски фондови. Прво, ургентно што треба да се почне да се врати стапката, да се врати на место кај што и беше. Мислам дека покажа дека и тоа, зашто се направи, дека ќе се даде ефект и повеќе во делот на вработување, во делот на инвестиции, се очекуваат директни економски ефекти, сега веќе имаме долг период за анализа и покажуваат анализите дека не даде ни најмалку очекуваните резултати. Причината за загрозената одржливост на Државниот пензиски фонд економистите ја лоцираат во неколку пункта. Популистичко зголемување на пензиите, намалена стапка на придонеси, старење на населението, воведување на приватните пензиски друштва. Отидовме популистички. Во секои избори, а ги имавме многу често, ние покачувавме пензии. А тоа групација е значителна и сето тоа доведе до ова состојба акумулативно. Кај нас дефицитот почна да расте со воведувањето на вториот пензиски столб. Затоа што една третина од стапката на придонесот, значи една третина најмногу во било која земја во светот што има ваков систем, се одвојува во приватните пензиски фондови. Годинава за исплата на пензии ќе се потрошат 833 милиони евра, пари кои фондот за пијом не може комплетно да ги обезбеди од собствените приходи, поради што од буџетот ќе му бидат префрлени 452,2 милиони евра, што е за 36% повеќе од 2008 година.